Ако велите дека не му верувате на јавниот обвинител, на судскиот совет, а пред малку стартувавме со фактот дека утре ќе почне рочиштето за Кочани, трагедијата која што таму ни се случи. Како може тогаш граѓаните, но и семејствата на жртвите да очекуваат дека овој процес ќе ја изнесе вистината на виделина и тие ќе добијат барем правда? Имаме еден процес во суд, таму има судии кои што ќе судат, обвинителот е само странка во процесот. Рамноправна со обвинетите. Судијата е тој кој што цени дали обвинителот доволно добро ги дал доказите на кои што го темели обвинението, или обвинетиот доволно добро се одбранил наспроти тие докази кои што ги дал јавниот обвинител. Таму има судија. Но еве и тоа да не е така. Еве велите дали ќе прифатите надзорна расправа, анкетна, све ќе прифатиме. Се ќе прифатиме што може, само една за секогаш да излезе вистината на виделина. За да не им дозволиме на оние, јас што го викам, талок во политиката, на некрофилски начин да печелат политички поени. Се ќе направиме како влада.